Продолжуваме понатаму со следниот соговорник во ова издание на ТВ Магазинот. Во Македонија има околу 840.000 станови, од што над 36% се ненаселени или има околу 307.000 вишок наспроти семејства. Целата слика е надополнува и податокот дека досега се легализирани околу 397.000 бесправно изградени објекти. Сферата на градежништвото е перманентно под сомневање дека зад стамбената експанзија се изведува една од најделикатните операции за легализација на сомнителниот капитал. Прашањето на дивоградбите е особено деликатно во зоната на заштитените појаси, како што е Охридското езеро, во деловите на Водно, националните паркови, Мавровското езеро, Шарпланина. Во урбаните средини дивоградбите се дел од урбаниот хаос. Последните статистички податоци за 2021 година покажува дека се регистрирани над 740 објекти без градежна дозвола и урбанистичка согласност. На последната седница на ЗЕЛС е формирана работна група која би предложила решенија за конфискација на диво изградените објекти. Иницијатор на ова идеја е градоначалникот на општина Центар Горан Герасимовски. Не само ние, туку и повеќето општини од државата се соочуваат со проблемот на дивоградби. Самото отстранување на истите и многу чини. Имаме дури дивоградби кои што се прават на државни земишта, на зелен појас, кои што имаме непознати сторители, дури немаат ни собственост на одредени парцели и слично. Идејата е како што во некои околни земји го решавале во минатото проблемот, а тоа е со делумна конфискација. Сите оние средства кои што би се трошеле за оневозможување за отстранување на диво изградените објекти, во некои случаеви истите да бидат конфискувани од страна на државата и бидат пренаменети за други работи, односно бидат пензионерски домови или предадени за социјално загрозени семејства и така натаму. Целта ни е да конфискуваме објекти кои што се изградени на државно земјиште, па имаме и примери во општината и на зелен појас, каде што има непознати сторители. Значи, има и поголеми објекти кои што, за да ги срушиме истите, ние спроведавме јавна набавка. За два такви објекти треба да извоиме, за да ги оневозможиме за функционалност, односно да срушиме неколку столбови, за да оневозможиме самата дивоградба да може да функционира. Со што се соочуваме? Со големи трошоци за рушење, а тоа се околу 5,5 милиони за две згради да ги оневозможиме да бидат функционални. Уште три пати повеќе ќе коштат нивно целосно отстранување од парцелите. Доколку само ги оневозможиме и ги оставиме истите, се соочуваме со проблем да во истите се вселат бездомници и така натаму, кои што прават дополнителни проблеми на населението во тој район. На најмаркантните локации се градат хаценди, доградби, цели комплекси, се сечат шуми. Колку мафијата е аздисана до тој степен што помалку немате ни контрола кој се гради во централното градско подрачје? И покрај високите казни, кои што се предвидени за диво изградени објекти, сепак некои се дрзнува да и покрај казните продолжува да гради на диво. Ние санкционираме све. Нашите инспектори се постојано на терен, иако секогаш кубуриме со не само ние, туку сите општини со инспекции, со број на инспектори, но сепак наоѓаме начин да редовно излегуваме на терен и санкционираме сето тоа што е злоупотребено. Неодамна беше соопштено дека уште најмалку 140.000 диво изградени објекти чекаат на легализација. Дали во овој меѓупериод некој ќе успее да се спаси од ова ваша првична идеја? Ќе видиме кога и дали ќе се донесе тој нов закон за легализација на диво изградени објекти. Нашата идеја е која што добро пројде и во јавноста, но и одлично пројде и прифатена страна на моите колеги градоначалници. Според податоците, конфискација на диво изграден објект може да се реализира исклучиво со судска одлука. Како тоа планирате да го реализирате? Тоа го дискутиравме и со Министерството за правда,
кои членови да се сменат за да се избегнат оние судски одлуки, поради тоа што тоа ќе го пролонгира и доста време ќе одземе, да најдеме начин како да го прерипнеме тој дел за да се убрза целиот процес. Се залагате за конфискација, но она што се наметнува како прашање е после конфискацијата. Дали тоа може да предпостави дека одреден субјект, физичко лице или па и правно, може по багателна цена да го откупи објектот? Нема да се дозволи тоа, поради тоа што има одредени цени како се движат по одредени делови од центарот, одредени делови од градот, па и од државата, се знаат од прилика вредноста на земиштата и како се движат пазарните цени за метар квадрат. Како во сузбивањето на урбаната мафија во централното градско подрачје? Не само во централното, ако може да се прави во Дивоградба во централното, каде што централното градско подрачје секогаш највеќе налупа од страна на и граѓаните и новинарите, може да замислите што се случува во другите општини, но не би навлегувал секој се грижи и работи за општината на која што ја води. Наоѓаме начин, како што напоменав и јас излегувам заедно со инспекциските служби, покрај комисијата за урбанизам во општината направив и посебна комисија каде што има планер, урбанист, градежен инспектор и правник кои што заедно со мене излегуваме на терен од отпочнување на градба до завршување на самата градба. Зашто? Поради тоа што се соочуваме со одредени проблеми да во општината се достигуваат идејни решенија, се даваат одредени забелешки од нашите урбанисти. Сето тоа убаво ќе се скоцка, се дава правосилност на решението, но на терен не секогаш секој инвеститор ги почитува законите, односно гради според издаденото решение. И затоа во моментов имаме неколку стопирани градби, па најверојатно ќе имаме и поништување на некој правосилност на решение, поради тоа што не се запазени целосно законските прописи, односно не е градено според одобрението издадено од самата општина. Дел од архитектите сметаат дека ова е популистички чин кој може да ги амнестира градежните инспектори, урбанистите, локалните власти до тој степен што помалку изгледа симптоматично зошто сега со ваква идеја, иако јавна тајна е дека диво изградените објекти не се од пред година дена две, да речем. Да, имаме диво изградени објекти во минатото, оној закон што ги има фатено и во моментов имаме одредени легализации кои што стоеле со години во општината, но со законот за легализација до 2025 година, ако не се лажам, ние треба да ги затвориме сите тие предмети кои што се останати од минатото. И не велам не, има и предмети кои што се пред година, две, пред 5-6 години, кои што не може да се заведат во катастарот, поради тоа што имаат и дел од објектите кои што се дивоградби и така натаму. Луѓето се дрзнуваат на се. Со еден добар пример и една конфискација, мислам дека секој кој што досега правил дивоград би се дрзнувал да изгради да на диво одреден објект, мислам дека ќе размисли неколку пати дали да отпочне со тоа. Герасимовски, велите дека постојано сте на терен, вашите колеги се постојано на терен санкционираат? И јас со нив. И вие барабар со нив. Ако и вие сте барабар со вашите колеги на терен, зошто не го послушавте и не го припативте барањето од граѓаните од водно, кој побара од вас да го поништите решението за градба? Предпоставам, знаете на кој објект? Мислам на улица Питугул. Како не? Пред една година ви е доставено решението. Да, значи имаме решение, правосилно решение дадено за градба, кое што издадено пред да стапам јас на функција во општината. Многу пати разговаравме и со жителите кои што живеат на тој дел од центар на водно. Баравме начин како да ги стопираме, поради тоа што таму не е една парцела, за една само имаше издадено правосилно за градење, но таму има вкупно 8, значи имаш уште 7 парцели кои што се во густа шума. Тие се тие парцели, ако се сеќавате, ги имаш и во бомбите пред пар години, каде што
Еден од поранешните примери говореше како ќе дигнат зид за да не ги гледаат и слично. Најдовме начин да правно биде тоа сето покриено, да не утре некој сноси финансиски последици или било какви тужби, да преку совет не се изведе патот, односно се најдовме дека направивме анализи дека котата не дозволува да се спроведе таму пат и со тоа да ги стопираме останатите 7 парцели. Но за ова, кое што има правосилност, ние како општина не можеме целосно да стопираме, односно да престане градбата. Таму издадена само прва фаза на одобрение, тоа е подром и приземниот дел. Имаше втора фаза, која што јас како градоначалник кажав дека и нема да ја дозволам, за да не се дозволи градба, но самиот инвеститор на тој простор отпочнал, тоа го потенциравме неколку пати, и го разговаравме и со жителите од таму, да ја реализира отпочнување на градба, се со цел да не пропадне правосилноста на решението. Значи има законски рок од 2 години за да се отпочне градба. Дел од упатените вела дека градоначалникот на центар има лесна рака во давањето на градежни дозволи. Колку досега од како сте градоначалник на центар имате издадени градежни дозволи? Има статистиките кои што излегува минатиот месец, а тие се официјални од Државниот завод за статистика и ние сме меѓу општините кои што имаме најмалку издадени дозволи. Дали го делите мислењето на центар си дека градското централно подрачје се гуши од бетонизација? Да, и за тоа бараме начин на секоја нова дозвола која што се издава, да заедно со инвеститорите обрнат повеќе внимание во делот на урбанизирање на просторот околу нивниот објект. Да има повеќе зеленило, да има урбана опрема. Собраќајниците гледаме да бидат што подобри во моментов. Сите улици кои што ги правиме, се прави Ленинова, правиме велосипедски патеки, ги ослободуваме пешачките зони кои што порано биле узурпирани со возила, таму каде што има можност и каде што дозволува просторот. Герасимовски, на последните локални избори СДСМ доживеа голем пораз. Вие може би сте едно од ретките светли точки на последните локални избори. Сега ве прашувам, може да ви изборните резултати од последните локални избори да се пресликаат и на следните парламентарни избори? Можам слободно да кажам дека и покрај сите оние тектонски пореметувања со војни, со ковид кризи, со накачени сметки на електрична енергија, ние сепак сето она што го говореше опозицијата дека ќе државата ќе падне на колена, дека нема да има доволно електрична енергија и ред други дезинформации искочија дека не се вистинити. И покрај сите кризи со кои се соочува и светот, државата успеа да на нозе ги издржи сите кризи изминатите неколку години, што е за пофала. Кога сме во делот на реализирани проекти, колку проектот, односно изградбата на коридорот 8 и 10 и договорот со Бехтел и НК, може да ви донесе политички поени, бенефит на конто на владеачката гарнитура или може би да биде само вовед во следни избори кои може да ги изгубите? Може би фалеше еден дел од самата реализација на проектот да се одвои во делот на поголема транспарентност и објаснување на граѓаните за каков тип на проект станува збор и какви бенефити ќе имаат граѓаните. И поради одредени причини најде на одреден револт и негација од страна на опозицијата. Оправдан ли е револтот кај граѓаните во однос на делот на нетранспарентност на овој проект? Може би во делот на недоволна информираност пред отпочнување на проектот. Но пак станува збор за еден капитален проект кој што во иднина ќе имаме бенефиците граѓани. А што доколку обвинителството и антикорупцијската комисија детектира слабости во овој договор со Бехтел и НК, дали тоа може да значи и целосно стопирање на изградбата? Што вие мислите? Сигурно би значило, но не верувам дека владата би дозволила да има нешто нетранспарентно, односно да се случи нешто такво.
Дали всушност власта преку доставувањето на договорот со американско-турскиот конзорциум до обвинителство и до антикорупцијска го користи сега како алиби дека доколку евентуално се најдат некакви пропусти, всушност дека тие се покриени, дека сепак го доставиле до надлежните институции на преиспитување. Дали може би ова е задоцна чекор? Па, пак велам, не ми се верува дека во самиот договор нешто е криминално. Ви благодарам за гостувањето во емисијата. Ви благодарам на поканата. Почитувани гледачи, тоа беше Горан Герасимовски, градоначалник на Општина Центар и еден од главните иницијатори за конфискација на диво изградените објекти.